Македонија никогаш нема да го промени своето име, а ги исполни сите стандарди за членство во НАТО и Европската Унија, порача претседателот на Светскиот македонски конгрес Тодор Петров од 37-та иселеничка средба во подпелистерското село Трново. Меѓутоа, доколку грчкиот антимакедонизам е европска вредност за солидарност, македонците, да не заборави Брисел, имаат и друга алтернатива. Ќе тргнат по патеките на царот наш македонски Александар и ќе стигнат до Турција, Руската Федерација, Кина и Индија. Каде и да се, на македонците татковината им е во душата, иако иселениците се далеку, тие се блиску со срцето. Трново е местото кое што секоја година символички не соединува и обединува. Нема поголемо задоволство од моментот на заедништво. Во дворот на црквата Успение на Пресвета Богородица имаше иселеници од повеќе земји, кои на овој начин сакаат да се обединат. Еден од нив е и Танас Илиов, роден во Лерин, но кој живее во Австралија. Ние име не даваме, вие давате тоа. Да не ми се лутите. Ние егејците не даваме име на Грко, да знаете. Иселениците со народна веселба и јура го прославија денешниот голем празник Илинден.